Нема поубава гледка од оваа. Децата безгрижно уживаат во снегот, свежиот воздух и во играта. Но дали сите деца го прават тоа безгрижно, како што впрочем заслужуваат? Ова дете е ученик во петто одделение. Кога после училиште си оди дома, неговите детски очи, наместо да сјаат од радост, згаснуваат. Кога се работи за драстично кршење на правата на децата, првата детска амбасада во светот Меѓаши бескомпромисно реагира, ја алармира јавноста со поддршка на медиумите, ги повикува на одговорност институциите и лицата кои работат со деца, помага во застапување на најдобрите интереси на децата и нуди мерки и механизми за подобрување на состојбата. Младите имаат и право и должност да бидат информирани. Ова не е концерт на голема музичка звезда. Ова е една од многуте трибини за превенција од СИДА, одржани во училиштата низ цела Македонија во организација на првата детска амбасада во светот Меѓаши. За жал, активистите на Меѓаши продолжија да се соочуваат со суровата реалност на нашето живење. Пукна косовската криза. Стенковец 1 и 2, Радуша, Бојане, секојдневна работа со децата бегалци за полесно да ги поминат траумите од војната. Првата детска амбасада во светот Меѓаши се придружи на големото семејство на глобален марш против злоупотреба на детскиот труд. Кампањата за подигање на свеста ја соочи нашата јавност со фактот дека злоупотребата на детскиот труд не постои само таму некаде, ја има и тука, околу нас. Само треба да ја видиме. Веќе истата година, Собранието на Република Македонија ја ратификуваше конвенцијата и препораката за итно елиминирање на најлошите форми на детскиот труд. И кога мислевме дека на војните и кризите им дојде крајот, истото се случи и тука, во Македонија. Ова е Рачинова. И тоа ќе остане наша темна дамка. Во 2001 година, Меѓаши беше единствената граѓанска организација која во своите простории отвори прифатилиште во кое престојуваа 16 раселени лица, од кои 8 беа деца. Раселените лица дури летото 2006 година си заминаа во нови живеалишта, а во прифатилиштето се родија и три бебиња: Александар, Марија и Никола. Големи да растат. Јас сум Билјана Јовановиќ, раселено лице од Рачиново. Ова радост ја чекавме со маш ми 8 години. Сега сме сместени тука во детска амбасада Меѓаши. Месеци и повеќе, скоро два. Ни се роди ова малешко существо, кое за нас е голема радост. Куќата во Рачиново ни е разрушена цела. Но децата се само деца и заслужуваат да ги имаат сите оние убави нешта кои природно им следуваат во периодот на детството и младоста. Детската амбасада во тие години на лудило
успеа 5 години поред да организира летни кампови за децата од кризните подрачја. Една од најзначајните активности на првата детска амбасада во светот Меѓаши е работата со најмладите. Во најрана возраст треба да се сее семето на љубов, толеранција и етичност. Како? Еве вака, со директна работа во детските установи. Силен придонес кон зајакнување на мултиетничкото граѓанско општество и градење меѓусебна доверба даде проектот Акција за граѓанство преку театар, во кој што учествува 60 деца. Во рамки на проектот се реализираше представата Мултикулти, која што беше изведена на 3 јазици во 14 градови. Кој вели дека младите не умеат и не сакаат да работат. Само дајте им го светот и четка во рака и ќе го обојат во прекрасните бои на виножитата. Децата и на овој начин ги бараат своите права. Возрастните треба да сватат дека децата се поважни од парите, власта и политиката. Зарем не е срамно и поразително на еден крај од светот да се фрла вишок на храна, а на другиот крај деца да умираат за храна? А кому му смета секој ден од животот да изгледа вака? Недела на глобална акција. Секоја година во исто време во целиот свет се одвива оваа активност, чија цел е да вклучи што поголем број на деца, но и уметници, политичари, спортисти и други јавни личности да застанат на страната на децата и да ги поддржат во нивните напори. Образованието, правната и медицинска помош и заштитата од сексуално, психичко и семено насилство да бидат достапни за секое дете. Првата детска амбасада во светот, сиве овие 15 години, дава силна психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители. 4 младинки до својата 26-та година ке живеат во овој стан, целосно опремен од страна на Меѓаши. Алармантно зголемениот број на повици на SOS телефонот на детската амбасада зборува дека на овие простори насилството врз децата го има во огромна мера. Случаите како претепаното 3-годишно дете од Чичино село, кое ќе остане со трајни последици, дадоа уште посилен поттик да се стартува со кампањата «Стоп на насилството врз децата» со слоганот «Дали денес го гушнавте вашето дете?». Во Македонија, околу 200.000 возрастни немаат завршено основно училиште, а над 18.000 деца во моментов се исклучени од образовниот систем. Затоа, Меѓаши во својата најнова кампања безусловно побара «Придружете се! Право на образование сега!» И се придружија и највисоките институции во државата, кои се обврзаа дека решително ќе се залагаат образованието да биде достапно за секое дете.
Една од најтешките злоупотреби и трауми на децата е сексуалната. Како резултат на зголемениот број на случаи на педофилија и инцест во Македонија, првата детска амбасада во 2008 година го подигна прагот на нетолерантност кон силувачите. Го подигнаа јавното мислење за последиците кои децата ги трпат и побараа зголемување на казните за сторителите на ова тешко кривично дело, вклучувајќи и казната до животен затвор. Истата година Собранието на Република Македонија го усвои новиот кривичен закон, каде според член 188 е предвидена и казната до животен затвор. Отсуството на механизми на слушање на гласот на децата на национално ниво е дел од причините зошто детскиот глас не се слуша. Зошто децата активно не се вклучени во создавање и креирање на промени. Градењето култура на детско учество представува важен чекор кон постигнување на оваа цел. Детската амбасада со своите активности им овозможува на децата да учествуваат во креирањето на обштествените прашања од различни области, а се однесуваат на правата на детето. За таа цел се организирани тренинзи, работилници, летни кампови и други форми на охрабрување на децата и младите за активно учество во донесувањето одлуки кои се од нивен интерес. Детската амбасада Меѓаши иницираше и организираше подготовка на детски алтернативен извештај во соработка со деца членови на 7 локални партнерски организации. Во истиот извештај децата ги изразија своите мислења и ставови по низа прашања: колку се запознаени со нивните права и конвенцијата, колку се почитува нивното мислење, за насилството помеѓу нив, дискриминацијата, колку се запознаени со институциите кои ги штитат децата, каков им е квалитетот на животот и на крај дадоа препораки за подобрување на состојбата на децата во Република Македонија. Ова е за прв пат во Република Македонија деца да подготват нивен извештај и истиот да го застапуваат пред Комитетот за правата на детето при Организацијата на Обединетите нации. Многу малку држави досега во светот биле представувани пред Комитетот со алтернативен извештај за состојбата со правата на детето, подготвен од деца. Истата година детската амбасада Меѓаши организираше и подготовка на алтернативен извештај од страна на Македонската национална коалиција за правата на детето, која е формирана од страна на Меѓаши во 1997 година. Во подготовката на тој извештај учествуваа 21 граѓанска организација. И детскиот извештај и оној од граѓанските организации беа оценети како сеопфатни од страна на Комитетот за правата на детето. Во својата суштина, детската амбасада Меѓаши од самиот почеток и со самата нејзина поставеност е всушност мировна организација за заштита на децата и нивните права. Тоа е евидентно преку нејзините основни документи, повелбата и програмските задачи поставени пред самото формирање на организацијата, како и преку спроведуваните активности од почетокот до денес. Започнавме со поддршка на децата погодени во војните на балканските простори, за да продолжиме со активности за градење на мирот и промоцијата на мирот и ненасилството, како основни вредности во воспитно-образовниот систем. Организиравме оформување мировни клубови во училиштата и обезбедуваме обуки за педагошкиот кадар и за учениците. Пробуваме мировниот активизам да го спроведеме на дело, сите заедно преку најразлични активности, како и со употреба на техники за креативна разработка на конфликти. Нашата цел е да укажеме на потребата од вградување на мировното образование во наставните програми. Некои од тие содржини се веќе вметнати, но само информативно. Она што недостасува е целосното вградување на мировното образование во наставните програми, искуствено и вредностно определено, вклучувајќи ја и личната одговорност. Се надеваме дека ќе успееме во тоа.
Кога ќе кажеш дека седите од дом, не ти даваат можност да се покажеш во која било работа. Не ти даваат да одиш напред, оти немаат доверба. Оти мислат дека децата се криминалци, децата се вакви или такви. А има деца што завршуваат за полицајци и сега се инспектори. Значи големи луѓе што станале, кои покажале дека можат да бидат и они луѓе како секој граѓанин. Ова е изјавата на ИЈ, еден од младинците кој ја напушти установата за згрижување на деца и младенци без родители и родителска грижа на 18 годишна возраст, а е вклучен во активностите спроведувани од страна на првата детска амбасада во светот Меѓаши во изминатите години. Проблемите со кои се соочуваат младинците по напуштањето на установите за згрижување на деца и младенци без родители и родителска грижа се дополнителен мотив за првата детска амбасада во светот Меѓаши, неколку години наназад за да иницира активности во насока на поддршка во решавањето на овие проблеми. И оваа година активностите за психосоцијална и едукативна поддршка на децата без родители продолжија. Но не само тоа, правиме и напори да ги поттикнеме социјално одговорните компании во Македонија, да ги вработуваат и да им даваат предност. А ако тоа не е можно, барем да овозможат еднакви можности при вработувањето, да не се дискриминирани како што тоа е случај досега. Некои бројки говорат сами за себе. За овие 20 години регистрирани се над 18.000 повици на SOS телефонот. Над 1200 волонтери земале учество во активностите. Истите одработиле над 700.000 работни часа. Нивната работа пресметана во пари е над 1,5 милион евра. Поделени се преку 100 тони хуманитарна помош. Повеќе од 1500 надписи за активностите на амбасадата се излезени во печат. Над 2000 деца ги посетиле бесплатните детски работилници. Околу 8500 деца се зачлениле во првата детска амбасада во светот Меѓаши. Повеќе од 500 деца биле опфатени во летните кампови. По 100 години нема да биде важно колкава беше мојата сметка во банка, каква беше куќата во која што живеев, или каков автомобил возев, но светот ќе биде поинаков, зашто јас бев значаен во животот на едно дете.